Почитувани граѓани, почитувани новинари. Успешните мерки и политики на владата предводена од СДСМ и премиерот Зоран Заев во континуитет се препознаени од страна на граѓаните. Тоа е потврдено со бројни релевантни испитувања на јавното мислење. Последно во низата е испитувањето на Брима, каде СДСМ има стабилно, солидно водство пред ВМРО-ДПМНЕ и другите политички субјекти. На прашањето доколку денеска се одржат парламентарни избори, за која политичка партија или коалиција би гласале, 19,5 одсто од испитаниците се изјасниле за СДСМ, а 17,5 одсто за ВМРО-ДПМНЕ. Претседателот на СДСМ и премиер Зоран Заев и натаму е политичар со најголема доверба од граѓаните, со рејтинг од 11,8 одсто, додека Христијан Мицкоски има само 7 одсто. За прв пат, откако Брима го прави својот политички барометар, односно од 2005 година, ВМРО-ДПМНЕ има најслаб резултат на овие анкети. Тоа само потврдува дека граѓаните се силно против деструкциите, лажните вести и блокадите на Мицкоски и ВМРО-ДПМНЕ. Граѓаните прават јасна разлика помеѓу одговорно, отчетно и домаќинско работење на СДСМ и деструктивното антинародно дејствување на ВМРО-ДПМНЕ. Додека СДСМ се бори за правда, за да нема недопирливи пред законите, ВМРО-ДПМНЕ брани криминалци. Додека СДСМ креира и реализира економски мерки за помош, ВМРО-ДПМНЕ истите ги блокира. СДСМ, почитувани, ја зголеми минималната плата. ВМРО-ДПМНЕ ја покачи цената на струјата за 100 одсто. СДСМ се бори за изградба на нов клинички центар, ВМРО-ДПМНЕ упорно ја блокира изградбата. Граѓаните не сакаат Мицкоски и ВМРО-ДПМНЕ да ги вратат назад во времето на режимот, изолацијата и поделбите. Граѓаните сакаат да продолжи развојот и напредокот на општините и државата со СДСМ. Затоа, на овие локални избори, граѓаните масовно ќе застанат зад концептот на СДСМ, кој води напред, концепт на нови инвестиции за локален економски развој. Мицкоски и ВМРО-ДПМНЕ и нивниот концепт на лажни вести, дезинформации, уште еднаш ќе бидат поразени. Ви благодарам.